Може ли танцот да го користиме како алатка за зачувување на културното наследство? Танцот, конкретно ако збориме за културно наследство и УНЕСКО-вата репрезентативна листа на нематериално културно наследство на човештвото, танцот е најбројната и најпопуларната категорија, односно најголемиот број на елементи што се заштитени на таа листа се во принцип клучуваат некако вид на танц или некако вид на движење. Единствениот начин за танцот да се смета како нематериално културно наследство и да живе е да се изведува, односно неговиот медиум е изведбата. Доколку танцот не се изведува, не е промовиран, не живее и во исто време не може да се смета за нематериално културно наследство. Постојат, например, во Македонија многу, не знам да речем, да стереотипни некои размислувања на тоа дека танцот е в принцип фолклор, а со тоа се значи дека не смее да се менува и треба да се одржува некоја постојана форма. Меѓутоа, тоа оди контра теориите за нематериално културно наследство, но за нешто да живее мора постојано да се види, изменува, да се адаптира во културата која живее. Кога го зборуваме ова, се чини дека ние се уште во тој поглед живееме малку во некое минато време, наместо во сегашноста, наместо да ги искористиме еве придобивките на дигиталните алатки на некој начин да дадеме популистички момент за да младите го следат, бидејќи вака остануваме во некое време во кое што младите не сакаат да го превземат тоа како дел од нивното живење. Видете, тука игра улога, мислам, има неколку фактори за тоа зошто е тоа така. Во принцип, мислам дека во Македонија се претежно се популаризираат и се популарна тема кај младите, некој вид на латиноамерикански танци или некои странски, сепак традиционални танци, меѓутоа за многу луѓе тука екзотични. Мислам дека играњето ор или традиционални танци не се некоја не знам, омилена тема кај, да речеме, кај помладата генерација. Меѓутоа, баш затоа што тоа се презентира на еден нис начин од кој од 50-тите години. Односно, тоа што се тие кореографии и тој тип на презентирање на традиционален танц на сцената е истиот од 50-тите години и некако не се обработува, не се видоизменува, не се осовременува за да биде популарен кај младата генерација. Не можам да кажам дека истото со музиката, например, многу македонски диджеи работат и на миксови експериментални пристапи кон менување на таа традиционална музика, меѓутоа тоа не е истото и со танцот. Дали со танцовиот перформанс се обидовте да направите нешто како позитивна промена во таа насока? Да, Популус беше инспириран од сите овие движења и овие танцови представи кои ви ги споменав, кои се случуваа во регионот. Например, во Хрватска беа многу актуелни, во Србија во изминативе неколку години. И тоа ми беше идејата, односно да најдам нешто што ги спојува сите оние заедници кои живеат во Македонија, наместо нешто што ги разделува. Да најдам што е заедничко во дали во костимот, дали во музиката, дали во движењата и да направам некаков продукт, односно некаков танц-театар во кој на некој поекспериментален, посовремен начин ќе го представам танцовото и музичкото културно наследство на народите кои живеат во земјата. Она што е новитета што во Популус работеа танчери кои се бават и со современ танц, и со балет, и со традиционален танц, па беше тоа пак некој експериментален начин на соработка. Меѓутоа, завршниот продукт, нели, представата, од кој сум многу задоволен и кој, мислам, нека супер се пласираше, еве, гостува на неколку фестивали, мислам, нека ќе гостува и понатака на некои фестивали во Европа. Меѓутоа, за мене беше најважно да се случи тоа, во било каква форма, бидејќи се надевам дека со Популуске ќе инспирирам и други кореографи и други луѓе кои се бават со танц да почнат да работат на оваа тема, бидејќи нашето танцово културно наследство е толку оригинално, толку автентично да може да биде бесконечен извор на инспирација. Колку политиката и танцот може да се спојат? Па, политиката и танцот се многу спојени. Нема танц што е аполитичен. Нема танц, особено кога збориме за традиционални танци. Меѓутоа, јас би рекол дека треба малку и да се раздвојат, бидејќи
поради одредени случувања во последниве, не знам, 6-7 години во државата, некако се што е на тема традиционални танци, традиционални музика почна да се стереотипизира, односно да станува продукт на некакви националистички идеологии или да се спојува со нешто што е не знам, националистичко, десничарско, патриотско и така натаму, бидејќи можеби тоа прекумерено се користеше во одредени политички пропаганди. Така да мислам дека треба да се отпочне некаква кампања кон јавноста, чисто да се стави до знаење дека овие теми не се во никој начин врзани со никаква политичка партија, односно ова се оригинални облици на некаква уметност кои постојат во одредени средини, на пример во селата или не знам, градска култура кај градовите, и дека не е нужно тие да се врзуваат со нацијата, не е нужно да се врзуваат со историјата на нацијата, на државата и да се користат само за такви улоги. Сакате да кажете дека може танцот, танцовата култура да се искористи како алатка за обединување? Да, и мислам дека е апсолутно потребно и дека видете, танцот е на еден начин експресивна уметност, односно танчерите и луѓето кои се во такви продукции не говорат, туку говорат со телата. Сите во регионов, па и во државава, имаме многу движења, многу видови на танци кои се идентични, ако не и исти, а ги практикуваат две или три засебни етнички групи. Колку современиот танц ја покажа слободата на искористување на капацитетите на телото на сцената, кога се во прашање танчерите? Па мислам дека современиот танц во Македонија зема многу голем замав. Тука најзадолжена е професорката Рисима Рисимкин и отварањето на катедрата за современ танц при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Потоа отварањето на Скопје танц театар и нивните продукции веќе работат активно 10 години, бројат голем број на концерти, на проекти, последно во Шајо театарот во Париз, кој е вистински за поздрав и каде што малку луѓе може да се повалат дека гостувале. Така да постојат такви институции која ја промовираат таа тема и мислам дека при самата таа промоција се појавува интерес кај млади луѓе да се бават со тоа, па така да ќе сретете многу млади луѓе кои претходно не се бавеле конкретно со современ танц, меѓутоа се бавеле со некаков вид на танц, и кога почнале да одат на тие часови, кога почнале да се бават со таа уметност, на некој начин се осеќаат ослободени. Односно, многу подобро го запознале собственото тело, многу повеќе се опуштиле, многу повеќе почнале различно да размислуваат на одредени теми, како за себе, така и воопшто за танцот. Која е улогата на танцот во едно општество? Како тоа влијае врз општеството? Дали може да го модификува? Мислам дека танцот може и мислам дека и веќе влијае многу позитивно кон општеството и кон поединецот, односно секој што се бави со танц или секој што пробал да танцува, дали тоа било на свадба, дали тоа било во диско, дали тоа било на сцена, може самиот човек да ви каже како се осеќал пред и после тоа. Така да за да разговараме на таа тема, мора да разговараме луѓе што вистински пробали и го направиле тоа, бидејќи тоа не е нешто абстрактно, тоа е еден чин на изразување со собственото тело, односно искажување на некаква емоционална состојба, некаква психичка, ментална состојба со телото. Така да, една кратка, например, анекдота ме подсети конкретно на ова што ме прашавте. Еден од најпознатите хореографи Охат Нахарин во Израел, редовно, мислам дека секој месец, во плоштадот во Тел Авив, одржува танцови проби, односно танцови настани, каде што тој е на некаква сцена и на плоштадот доаѓаат луѓе од сите категории, од сите возрасти, и тој им дава некакви дирекции, сите танцуваат гага, тоа е една техника која тој има измислено и ја промовира. Секој нареден пат бројот на учесници се зголемува. Сакате да кажете дека танцот има моќ да влијае позитивно врз менталното здравје? Апсолутно, и се препорачува. Ако било кој доктор или психолог ви препорача некаква физичка активност, нели тоа веднаш се мисли на некакво, не знам, хајк или некакво теретане или трчање, покеј. Меѓутоа и танцот спаѓа исто така во таа категорија и може многу вистински позитивно да ви го промени животот. Да, има некои истражувања кои што говорат дека народите кои што го имаат танцот како дел од дивната култура, кои што го практикуваат, практично се многу позитивни, многу
посрекни, многу полесно се справуваат со стресни ситуации. Така е, видите, невозможно е во било кој контекст кога ќе имате музика, кога ќе имате треба да правите некакво одредено движење, многу се помали шансите да се осетите потажно или понерасположено, него да се осетите посрекно или порасположено. Така да, апсолутно се точни те истражувања. Тогаш ни недостасува малку да танцуваме повеќе во нашава земја, а имаме потенцијал. Точно така, и сакам да нагласам дека танцот не е нешто што се прави со некого и за некого. Танцот може да биде нешто што го правиме сами дома, пред огледало, дали додека готвиме, дали додека имаме 5 минути слободни. Ако можете да, не знам, да се размрдате малку со телото, не знам, да пуштите музика и да пробате некако да се изразите, тоа е секако плюс. А не мора конкретно да биде тоа, не знам, за одредени пригоди, например, дека се танцува стрикно само кога се оди во диско или на свадба или не знам за какви други пригоди, може да биде тоа дома само лично за вас и тоа може да биде некако вид на терапија.